Како сте? Благодарам, добре, оче. Јас токму мислев на вас, оче Јовани, и сакав да дојдам до кај вас. Ете, вие веќе сте тука. Да, тука сум, Иване. А во што е работата? Зошто така трепелите? Ништо. Ништо, оче Јоване. Еве, читам некаква книга и само она. Поведе, оче. Седнеш. Благодарам. Благодарам, Иване. Но јас сепак мислам дека нешто се случува со вас. Во што е работата? Токму затоа сакав да се сретнам со вас, оче Јовани. Сепак ми треба ваша помош и совет. Кажете, Иване, немојте да се мачите. Готов сум да ви помогнам. Ослободете си ја својата душа. Станувајќи навоколу, оче Јовани, чувствувам некаква тежина во мојава душа. Чувствувам како ми се тресе целово тело и Што? и нешто најлошо, оче Јоване. Чувствувам дека наскоро ќе умрам. Изборувајте такви нешта, а не е возможно. И ви се молам, Иване, немојте да се плашите. Но сепак се плашам, оче Јоване. Затоа би сакал кај вас да се исповедам и верувам. Верувам, може би се милостивиот Бог ќе ми ги прости тите мои гревови пред да го напуштам овој привремен, овоземен живот. Во ред, Иване. Тоа е ваша желба, а моја е должност да ја исполнам. Дојдете и клекнете тука. Благословен е нашиот Бог, сега секогаш и во вечните векови. Амин. Оче наш кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, како на небото, така на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес и прости ни гревовите, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. И не воведи во искушение, но избави ни од лукавиот. Ете, Иване, а сега настојувај после исповед со чиста душа, да не ги повторуваш истите гревови, зашто лесно можеш да бидеш искушен од ѓаволот. Да, оче. Јас сега можам да се... Зарем не? Не, Иване, не можам повеќе да останам. Ме чекаат и други работи, затоа морам да си одам. Сега и да умрам. Болесно ми е на душа, оче Јоване. Мислам дека лета ми ќе умрам во сосема спокоен сон. Но запомни, Иване, милоста Божја е преголема, но сврзана со најголемиот заповед во законот. Сакај го Господа својот Бог со сето свое срце, со сета своја душа, со сиот свој разум. И сакај го ближниот како себе си. Кој во своето срце не носи љубов према ближниот и Бога, тој и не може да има милост. Но, Иване, вие не губите никаква надеж према Бога. Вие сте сега исповедани, чисти и покајани пред Семилостивиот. А она што вас психолошки ве мачи, тоа е моментална криза која што верувам брзо ќе помине. Јас, Иване, сега заминувам и ви оставам
благодарам на Бога, Тодоре. Добре. Зарем и вие почнахте да верувате во Бога? Од кога? Од каде такви идеи? Дознам дека постои, Тодоре, и верувам во неговото име. Гревот толку ја затемнил нашата душа, што и не можеме да помислиме на неговото име. Верувам во неговата милост, прво спрема моите гревови, а и спрема гревовите на сите луѓе. Треба да се мисли на милоста Божја, затоа што постои страшен суд, на кој секој ќе одговара за своите направени недела през целиот наш живот. Господ, Бог, сака сите луѓе да бидат спасени, но сите не примаме спасение, бидејќи зависи од нашата волја. Затоа, кај секој човек е потребно прво покаяние, а потоа и исповед. Тогаш ти олеснува душата која е замрачена во гревот. Покаяние, исповед. А што ги е тоа, бе, молам? Прашувам, кој ги всадил тие идеи во вашиот ум? А што станува со вас, Иван? Пред да дојдете вие кај мене, беше отец Јован. И така нешто поразговаравме во верата. Што треба се и ова да значи? Покаяние, исповед, отец Јован. Јас, да вистина, ништо не разбирам. Што сакате да ми кажете, не знам. Верата, Тодоре. Тоа е смислата на овој краток, овоземен живот. Верата во Бога како совршено битие. Живот, рекол. Мене лично не ме интересира таа духовна наука, ниту пак верување во Бога. Јас сум атеиста, не верувам во такви идеи. Мене лично ме интересира овој свет и овој живот. Што го живеам сега овде? И што подобро, поугодно да се проведам овде на земјата. Сега можам да имам се што ќе ми посака срцето, се што ќе ми виде окото, доволно сум богат. Тоа не значи ништо, Тодоре. Дали се погледнале малку околу себе, кај што проса за парче, кај што ги собираат трошките од вашата богата трпеза. И тие, сиромаси, имат деца, гладни, боси, необлечени, додека пак твоите живеат угоден живот. Дали се пак тоа е правилно? Дали е тоа правилно или не, мене воопшто не ме интересира. Би било добро малку да се замислите околу тоа прашање. И вие сте родител на вашите деца. Зарем некој да умира од глад, додека другиот се распал во богатство? Тоа не е убаво, не е убаво, Тодоре. Еве јас, мојот имот што го имам на село, ќе го разделам на сиромаси да живеат од тоа парче земја или барем да може да го преживеат нивниот голготски беден живот. Токму тоа мене ме интересира. Затоа и дојдов кај вас. Не знам, Тодоре, не ве разбирам. Оно што не ви е во прилог и не ви одговара. Не разбирате сега, не? А беседата на отец Јован добро ја разбравте, а? Навистина, Тодоре, ништо не ве разбирам. Добре, ќе ви објаснам подобро. Седе. Оној имот, што вие сакате да го поделите на сиромаци и да им дадете парче леп на бездомници е мој. И јас. Знам дека се работи за оној имот за кој сме и нас. Не. Тоа не може да биде. Тоа е лично мој имот и не можете вие да ми го земате. Ниту пак вам ви го давам. Со мојот имот јас одлучувам, а не вие. Додека јас таму живеам, јас одлучувам за целиот имот на таа диаспора. Не сме и нема право никој да се меша. Дали тоа ви е јасно вам, другар Тодор? Не е вистина. Јас ќе го разделам мојот имот како ти реши, а твојата жиет за богатство и исполни ја на друг имот. Мојот не го давам. Слушај, Иван, најдобро е ние двајцата меѓу себе да се договориме. Еве јас... Не, Тодоре, тоа го ветив. Вие ветувале или не, имотот е мој. Реков, не ме слушаш ли? Не! Слушај ме добро. Имотот е мој. Ако треба и со сила ќе го земам. Сила? Да. Ќе го земеш? Тука ти е судо, нека реши. Како суд? Ќе го земам. Не! Мој е! Не!
Господе Боже, pa кој ли го направил ова? Не! Милиција! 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 И гревот ја потисна вашата душа, тогаш, еве, тука е иконата од Христа, крстот и Евангелието. Како духовен пастир и отец, ќе го исповедате својот грев, преку мене недостојниот Божи слуга ќе ви биде простено. Но Тодоре, најпрвим да ве запрашам нешто. Дали вие верувате во Бога, во неговото постоење и во неговата семожност? Не, Молам? Верувам, очи. Па тогаш, се ќе биде во ред. Дојдете и клекнете тука. Вие се плашите. Зошто се плашите, Тодоре? Слободно дојдете и клекнете тука. Благословен е нашиот Бог, сега секогаш и во вечните векови. Амин. Свети Боже, свети силен, свети безсмртен, помилуј не. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, сега за секогаш и во вечни векови. Амин. Ете, синко, Христос невидливо стои за да ја прими твојата исповед. Не плаши се, не срами се и ништо не сокривај од мене. Слободно кажи ми што си направил, за да можеш да добиеш прошка од нашиот Господ Бог Исус Христос. Еве, и неговата света икона е тука. А јас сум само сведок кој ќе сведочи пред него за се она што ќе ми кажеш. И запомни, немој ништо да сокриваш пред мене, затоа што можеш да направиш воен грев. Внимавај, дојден си во лечилница, да не си отидеш неизлечен. Знам. Ќе ви кажам, се ќе ви кажам, очи. Но помилно ве молам, очи, вие сигурно нема да ме предадете на милицијата, ако бараат изјава од вас мене. Господ Бог е всеможен на сите луѓе. Милослив, дарежлив и долготрпелив. Кој не ја сака смртта на грешникот, но да се исповеда и да се покае, проштева секаков грев направен, сакајчи или не сакајчи. Кога ќе ми го кажеш својот грев, јас не можам и не смеам да го кажам на луѓето. И совеста, и законот тоа не ми го дозволуваат. Јас, свети оче, грешив и пред вас и пред Христос. Јас сум убиец. Убиец?
дојди од Божји слуга преку од Бога дадената ми власт и проштевам и те ослободувам од сите твои направени гревови во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Ете, Тодоре, вие сега тоа не можете да го сватите, затоа што вашата душа и вашата совест се затемнети, па не може да примат просување од Бога. Пред се, треба да го почувствувате страшниот Божји суд, кој важи за сите луѓе и е многу, многу пострашен и од граѓанскиот суд. И благодарам, очи. Добар ден, очи Јоване. Очи Јоване, како сте? О, тоа сте вие. Добар ден. Благодарам на Бога. Добро. Како ви оди работата? Има или нема? Има. Денес, прошетате некаде по градот. Да, прошетав. Веќе само кај. Ќе волам, очи. Да? Го посети црви Ивана денес. Иван? Да, секако. Тој ми е добар пријател. Токму затоа сум кај вас. Знаете ли што стана со Ивана после вашето заминување од кај него? Не знам. Што е тоа? Ако не знаете, вашиот пријател Иван е убиен. Убиен? Кој би можел тоа да го направи? Тој никому зло не нанесол. Тој беше добар, честит човек. Очи Јоване, ова е работа на милицијата. Се работи за тежок престап. Се работи за убиство од која неизбежен затвор. Да, но Верувајте ми, очи. Јас високо ве ценам како духовно лице. Па и како човек со добра душа. Јас добро ве познавам и многу ми е тешко што морам да дојдам кај вас. Но, мојата служба ми налага да ве испрашам. секако. Вие само вршите си својата должност. Сакам да ве прашам, ваше ли она расло што е обесено во собе? Да, мое. Секако, така и. А од каде се тогаш карвавине капки и карвавиот нож во џебот? Нож и крвави капки на расото. Не, па тоа не е вистина. Јас пред малку дојдов и не верувам во тоа, бидејќи јас Боже. Од Тебе, Господи моево, изобличување. Кој ќе се противи на Твојот суд? Извалкан ме остави и мене и мојава облека. Готов сум да претрпам се. И претажувам сите стрели на лукавиот како праведниот Јов. Како Исус Христос голготското распнување. Ќе претрпам. Се ќе претрпам, Господи.
прашуваш за тоа? Зарем е мучно јас да не те прашувам за тоа? Толку години живееме заедно. И без верна сопруга. И чест ми е да те слушам. Сега целиот град се обдигна со убиство. Можам ли да знам? Вистина ли е тоа? Јас сум мајка на твоите деца. Кога ќе порастат, ќе ме запрашнат дали нивниот татко им убие сините. Што да им одговорам? Марија, на нашите деца, кога ќе порастат, им кажеш дека нивниот татко беше добар и честит човек, дека никогаш не посакувал ништо што е туѓо. Верно му служев на Богу и се придржував кон неговиот закон. И никогаш Марија не ги излакав своите раце не само со човечка крв, туку и со било каква валка на работа. Ти можеш да се обраниш за она што те обвинуваш. Ти си невин. Аз знам, ти си невин. Зошто тогаш те плашиш? Зошто? Објасни ги сите околности што ќе го порекнат со милањето. Ти се фула. Не, Марија, не треба да се оправдувам и да се бара помош. Господ, како го верно му служев, како негов слуга, ми ја затвори устава и му забрани на мојот јазик да зборува. И самиот тој ме обвинува. Марија, можам ли нему да му се спротивставувам? Ако му се спротивставувам нему, не би сум лишен од последната надеж на неговото оправдување. Благослов за нашите деца. Ова писмо се му го дадеш лично нему. Освен тебе, Марија, јас немам на кој друг да се поверам. Бојам ми го опишам целиот случај, кој можам да му го објаснам само на архипастирот и тоа не во целото. Те преколувам, Марија, во името на живиот и вистински Бог, нема да бидеш любопитна како за ова писмо, така и за писмото од епископот. Неми, Марија, нема да ги отвориш. Тато! Тато! Деца мои, сладки невини души, вашиот татко треба да замине на далечен пат, да подот до ред.
Počituvani brate во Христа, оче Јоване, немој да се грижиш за судбината на твоето семејство. Последниот залог што ќе го имам, ќе го поделам со нив. Немој да паѓаш во очајание поради ова искушение, зашто Светото писмо вели: кој ќе претрпи до крај заради моето име, ќе биде спасен. Затоа тебе, нашиот Спасител, Господ Исус Христос, ти даде венец на началништво за дело и името на Бога. Прими го тој дар со преголема радост, зашто тоа е залог за вечен живот, слава и спасение. Радувај се што по Божијата благодат Бог ти даде не само да веруваш во Него, но и по примерот на Христа да страдаш за Неговото име преку Неговиот пример. Господи Боже, од овој момент во Твои раце ја предавам својава душа. Благодарам што ми беше верна сопруга и што ми ја чуваше семејната среќа. Ти ветувам, нема никогаш да те заборавам. Секогаш ќе те носам во моето срце. Немој. Немој ти молам. Нема да ме оставиш сама. Може би тајната сепак еднаш ќе биде откриена. Јас верувам во милоста Божја и во Неговата правда. Не, Марија, попусто ме молиш. Тоа не е наша, ниту пак моја волја. Тука заповеда Бог. И затоа одам да ја исполнам Неговата волја, со надеж во Неговото име дека може би ќе се вратам. Полни 15 години. А колку го познавате убиениот Иван? Многу убаво. Бевме добри пријатели. Дали се чувствувате виновен за убиството на Ивана? Се разбира од како кај вас се открија доказите. Имено како главен доказ дека главиот нож најден во џепот на расото испрсканата крв околу него. Не се чувствувам за виновен. Тогаш кој го уби Иван? Оче Јован, дали сте виновен или не, јас не знам. Кај нас во граѓанското право постои закон кој вели: дај ми ги фактите за да ти го дадам правото.
dokazite se proti vašата nevinost. Вие со ништо не докажувате дека сте невини. Јас не знам. Мојата служба, мојата совест, Бог. Јас не знам. По извршениот судски процес, спрема оптужениот свештеник Јован и откриените докази, овој кривичен суд ја донесува следнава пресуда. Оптужениот свештеник Јован се осудува на доживотен затвор без право на жалба и што е лишен од сите граѓански права и должности. црковен суд ја прекинуваме свештеничката должност и го одземаме свештеничкиот чин, со што завршува совршење на светата богослужба. Давам ljudi na celunka. Но ти се молам. Ти се молам, Господи, и ти не отпрлај ме. Што? Јас не сум повеќе свештеник. Како свештеник? Свештеник е оној кој му служи вистински на Бога.
a ne da stoji во затворени стојалишта со пранги на нозете. Зошто ме отпаднаш? Зарем е Бог неправеден? А? Кажете. Не. Тој не го отврна праведниот. Тој го отврна горделивиот и лицемерниот кој е препол со гревови. Господи, примајќи ја светата тајна свештенство, дали бев грешен? Приоѓајќи кон светиот олтар, дали бев недостоен да се приближам кон него? Истапувајќи кон светиот престол, дали го правев тоа, размислувајќи повеќе за своето име отколку за Твоето? Одигајќи ги своите раце кон Тебе, Господи, дали тоа го правев формално пред лицето на народот? Не. Господ не го трпеше мојот егоизам и затоа ме отфрли во праведен гнев да страдам. Да, јас страдам, но малку страдам. Малку страдам, а се уште не ја испив последната чаша во која е растопен Твојот гнев спрема мене, Господи. Секој човек е грешен пред Бога, но неговата благодат ве искупи, неговата љубов ве направи негов другар. Твојот случај не е од гнев Божји како Каин, но од Божја љубов како страдањето на праведен Јов. Не треба да губете надеж во Бога. Може би Господ ќе ти се покаже свет пред Твоето лице и ќе ви ја покаже својата милост. Молете се постојано. Љубај се на мене, Боже, по Твојата голема милост и по Твојата добрина. Исчисти ги сите мои беззаконија. Многу пати ме изми од моите беззаконија и ме исчисти од мојот грех. На Тебе, Боже, единствениот ти изгрешив со тоа што сторив лошо пред Твоите очи. А Ти си прав во Твојата пресуда и чист во својот суд. Ете, во беззаконие сум зачнат и во грев ме роди мојата мајка. Сврти го своето лице од моите гревови и исчисти ги сите мои беззаконија, Боже! Боже, состај по мене чисто срце и Твојот прав дух обнови го во мене. Те молам, Господи, не ме отврляј од Твоето лице и Твојот праведен дух обнови го во мене. Беззаконеците, да, беззаконеците ќе ги научам на Твоите патишта,
со него. Во ред, да одим. Evo, толку ја замрачил нашата душа, што и не можеме ни да помислиме на името на Бога. Дали треба да се верува во милоста Божја, или спрема моите гревови? Испак, спрема гревовите на сите луѓе. Бог веројатно сака сите луѓе да бидат спасени. Но зошто тогаш мојата сопруга од ненадеж и млада го загуби животот? О, добар ден, оче Јоване. Па вие сте добри. Сте станале нанозе. Ние повторно се родили. Признавам, оче, јас многу достатъчен за вас. Како? Што беше со мене? И откаде вие, докторе, овде? А? Што, докторе, јас се уште сум свештеник, а? Докторе, кажете, докторе, јас се уште за вас сум отец Јован, а? Кажете, докторе. Па како? Како, докторе, кога сум лишен од свештеничката должност? Јас, свештеник. Вие бевте тешко разболен и бевте во доста критична состојба. Но сега сте природени. Ќе биде најдобро, ви признавам. Зар нима и за мене среќа, докторе? Зашто ми е живот? Докторе, милоста Божја се уште постои, докторе. Оче, милате очи. Ќе бидат и поубави денови, но вие како свештеник не смеете да ги изгубите сите големи добродетели. Верата, надежда и љубовта. Надежда кај вас не смее да затемне. Треба постојано да се надевате на Божјата милост. Треба да бидете храбри и издржливи. Да, докторе, да. Господи, почнувам да верувам во Твојата всемогност и во Твоето постоење. Наменувањето живите на мојата сопруга. А сега и на мојот син. Верувам, Господи, верувам дека е тоа опомена од мене за моите направени злодела. Но дали можеш, Господи, да ми го покажеш патот пред кој би се оправдали пред тебе и пред тебе? Да, јас ќе го побарам тој пат.
Повелете, додаре. Добър ден, пречестен суд. Ви благодарам, що на моje барање се собрате сите. Зашто имам и треба това да го кажем. Во текот на овие изминати години, јас на мојата душа носам и криев крвава тајна. Повеќе не можам да кријам, иако се плашев. Јас сум убиец на Иван. Значи, вие го убивте Ивана. Јас сум главниот виновник што невин човек страда и неправилно е осуден за злосност. Отецјован е невин. Јас сум виновник. А ние осудивме невин човек заради тоа. Можете ли да ни објасните како го направите? Секако дека може. Затоа играм. Макар не можам психички да издржам. Макар психички повеќе страдам. Разговарајќи со Иван околу неговиот имот кој што сакав јас да му го земам, разбрав дека пред да појдам јас кај него бил отецјован. По извршеното убиство, по безумие, отидов кај свештеникот и му го поднетнав ножот во џебот од разум. Се исповедав не од страх или од верување кон Бога, но се со цел да го поднетнам убиството. По тоа и успеав и си отидов дома. Така живеев неколку месеци во страх и трепет, се додека не ја слушнав пресудата за отецјован, дека е осуден на доживотен затвор. Тогаш многу ме обесни.
Римскиот суд по добиените докази за случајот Иван ја донесува следната одлука. Бидејќи судот утвари дека свештеникот Јован нема извршено никакво убиство, првата одлука се смета за неоснована и според тоа на горе именуваниот свештеник му се враќаат сите граѓански права и слободно вршење на својата свештеничка парофиска служба. Слава на Тебе, Боже! Ти благодарам, Господи, на Твојата милост, што ми ја подари на мене.
бирачко место. Станува збор за намерна промена на адресата на овие лица од извршител или